Се поголем број на граѓани се жалат на здравствени проблеми поради загадувањето. Лекарите со зголемен број на интервенции, а владата вели потребно е време за да се видат резултати. Во меѓувреме Скопје помина уште една ног високо на листата на градови со енормно загадување. Апликацијата Мој воздух синоќа покажа дека речиси во секоја општина во градот воздухот беше загаден со високи концентрации на PM честички. Ја не можам да го поднесам ова. Стварно ја и астматичар сум и све. Не можам ова да го поднесам. Е, сега идам баш за тоа на прегледа, ме прегледа докторка. Времено го се осеќа придишењето, доаѓа до кушење и стварно е загадено многу. Влија и калнечно дека влија е многу загадено, тежното дишење има за... Тоа е се, и почесто сме дома, не излегуваме поради таа причина. Во брзата помош дневно има и по стотина повици. Гушење, тежното дишење, глад за воздух, ова се само дел од здравствените проблеми на кои се жалат граѓаните, а најранливи се лицата со хронични заболувања. Последниве недела дена има зголемен број на интервенции кај пациенти што се гушат заради очигледно надворешните фактори кои што влијаат. Скопје се наоѓа во такво место положба. Се горат разли отпадни материи кои што не се прочистуваат, ожаци нема, така да, за жал, пациентите не многу страдат. Значи, страдат претежно хронични болни, тие што имат проблеми со дишни патишта, тоа се астматичари, тие што имат проблеми со хронично обструктивна белодробна болест, што имат емфиземи, или сосема нормално тие што имаат запалење на бели дробови, бидејќи е сега период на вируси, така да сите тие ги погаѓа загадувањето. Зголемен број на повици регистрира и службата за итна медицинска помош во Струмица, каде деновиви исто така беа надминати границите на штетните PM честички во воздухот. Најчувствителни се хроничните болни, претежно пациентите кои што имаат ХОП и астма, и пациентите кои што се постари. Во најголем процент тие реагираат на лошите надворешни услови, на загадувањето и имаат отежното дишење. Министерката за животна средина вели дека анализите покажале дека 45% од загадувањето доаѓа од домакинствата и јавните институции кои што користат нееколошки системи за грејење, но за долгорочни резултати вели потребно е време. Процесите не одат толку брзо. За секоја една ваква, еден ваков проект морате да имате прво документација, морате да имате набавка, па мора да го смените системот. Ама тоа не значи дека треба да застанеме само на овие 70. Она е тоа што Министерството го прави во моментот. Јас знам дека и дел од обштините исто така работат и на јавни објекти во понивните обштини. Според податоците на Министерството за животна средина, висока загаденост на воздухот денеска се регистрира во Скопје, Струмица, Берово, Кочани и Велес. И додека надлежните бараат време за конкретни резултати, лекарите остануваат со стандардните препораки за заштита од високата загаденост, хронично болните да ја земаат редовно терапијата, да не се излегува од дома без потреба кога е најзагадено и да се носат заштитни маски.